Како што е познато, од Нова година кај нас важат нови правила за увоз на возилата. Место поранешните акцизи, сега се плаќа посебен данок, кој во основа е поголем. Причина за тоа е неговото раслојување, место само според вредноста на возилото, тоа да се даночи и според емисиите на јаглерод диоксид. Како последица на тоа, директно настрада увозот на користени возила, за што сведочи статистиката на Царинската управа. Според неа, во јануари и февруари годинава во Македонија се увезени 1224, односно 1950 користени патнички возила. Во однос на истите месеци лани, тоа значи намалување за 40, односно 30 одсто. Ако пак споредиме со просечниот месечен увоз во 2019-тата, ќе добиеме минус од точно 50 одсто. Тоа значи дека целта да се заштити домашниот возен парк од понатамошна токсикација е постигната. Посебно ако се знае дека во 10-годишниот период на важење на старите прописи во Македонија беа увезени дуре 314.000 користени возила, што е за околу две третини повеќе отколку во 2010-тата, кога беа донесени овие прописи. Царинската управа нема објавено податоци за март и април, но секако нивната споредба заради карантинската ситуација во Европа едноставно не би имала смисла.